Министерството за финансии има рокот 7 дена да испрати барање до Европската комисија за користење на макрофинансиска поддршка од Европската унија од помошта за не ЕУ земјите, одлучи владата која е во мисија, како да се најдат пари за финансирање на дупката во буџетот, која е јасно дека уште ќе се продлабочува. Министерот за финансии Бесими најави дека со ребалансот кој се подготвува и треба најдоцна до јуни да стигне пред пратениците, дефицитот ќе е поголем од планираниот од 545 милиони евра или 4,3% од бруто домашниот производ. Потврди дека ќе расте инфлацијата, но и јавниот долг, а парите и надворот каде планираме да се задолжуваме, се прескап. Па така евровврзницата која беше планирана на 600 милиони евра, 1,5 месеци на чекање, бидејќи каматите се превисоки. Експертите се децидни, ја живееме најголемата криза од која не знаеме како ќе излеземе и препорачаа на владата во време на висока инфлација, наместо да се расфрла со пари, да штеди. Многу е лесно да се добијат пари, многу е лесно да се аплицират за разни видови фондови, но овде во државата не се случува ништо, значи не приметуваме ништо. Во моментот нас не е потреба една централна влада која ќе биде, ајде да ја наречам, штедлива во смисла да сите оние непродуктивни трошења да ги намали, затоа што е навистина е потребно крајен момент да ги намали сите трошења во една ситуација кога имаме трошковна инфлација, тогаш се плашам дека може ова да ни се врати и како бумеранг. Според Бауш, со ребалансот не треба да се кратат капиталните инвестиции. Вели, ако се задолжуваме, треба да биде за продуктивни цели, а не за гасење социјални пожари. Зошто ако продолжиме вака, јавниот долг кој надминува 7 милиарди евра ќе нема како да го враќаме. Ние зиаме пари, а ги носиме во сметки кај што држиме некој социјален немир, или за оперативни трошоци, за моментални трошоци кои им се случува. Задолжувањето надвор би требало некоја одредена продуктивност да ви даје за воиднина. На идната генерација треба да им оставиме одредени инфраструктурни проекти, некои капитални инвестиции, некои инвестиции кои што тие ќе може да се наслонат и да ги враќат тие пари. Инаку ова не е прв пат владата да бара помош од Европската унија за да ги покрие буџетските трошења. Пари добивме во 2020 година поради кризата со пандемијата. Дел од парите беа грантови, дел поволни кредити. Целта е да се помогне на земјите апликанти во враќањето на одржлива надворешна финансиска состојба, соопшти владата, и е дополнување на финансирање претходно одобрено од Меѓународниот монетарен фонд. Од Министерството за финансии засега нема информација колку пари ќе се барат од Европската унија и за што ќе се трошат.